Рубин Шефтеровски е официјалниот кандидат за градоначалник на СДСМ за општина Кривогаштани. Жителите на оваа општина го знаат како единствената личност која прифати да ја одржи во живот општинската организација на СДСМ во време кога никој друг не се нафаќаше. Под негово водство, општинската организација организираше избори, ги собираше гласовите и на таков начин придонесе во општата победа која извојува нашиот претседател Зоран Заев. Токму затоа нашиот партиски врв не го заборави Рубинчо Шефтеровски и го одреди за кандидат. За време на диктатурата на Груевски, наместо да се придружи на власта како што многумина направија, наместо да се препушти на удобен живот како што можеше да си дозволи, Рубин се одлучи да се бори на улица, да вложува труд и секакви други ресурси, да поднесува казни и притисоци, и тоа во едни тешки времиња на власт на ДПМНЕ, кои сега се минато и кои никогаш не треба да се вратат. Во исто време, со голем труд успеа да се одржи како успешен деловен човек и бизнисмен. Сите приврзаници на СДСМ и сите жители на општина Кривогаштани немаат ниту една причина да не застанат зад Рубин. Тој е човек со висок морал. Тој никогаш нема дадено празно ветување на било кого. Ги прифаќа сите граѓани и сите ги гледа подеднакво. Ние од општинската организација најдобро знаеме колку одговорно се зафаќа за секоја обврска што си ја презел да ја заврши. Кај него нема одложување нити импровизации. Сѐ мора на време и точно да биде завршено. Како претседател на општинска организација, сите одлуки досега ги носеше јавно, транспарентно, демократски, без криење, барајќи совет од сите. Сите решенија се носеа заеднички и никогаш не работеше сам. Така Рубин Шефтеровски ќе работи и во оваа општина. Ќе паднат блиндираните врати на општината и оваа општина широко ќе се отвори за граѓаните на кои што им припаѓа. Во оваа општина Рубин како градоначалник ќе го вложи сиот претприемачки дух, но и целокупниот свој демократски капацитет кој го поседува и ќе ја избави општината од сигурна пропаст која ѝ се заканува. Тони Затковски ќе заврши на ѓубриштето на историјата, онаму каде што заврши неговиот лидер Груевски, и ќе си ги сноси последиците од своите самоволија, онака како што ќе ги сноси и Груевски. Почитувани, Рубин Шефтеровски не е само една личност. Зад Рубин има цел тим на спремни луѓе, и такви со високо образование од најразлични профили, и такви со помал степен на образование, но со знаење и енергија да помогнат. Ние сме отворени кон сите. Оваа партија е голема партија. Многу кандидати, претседатели и членови поминале, но партијата останала како голема сила. Токму затоа оваа партија и припаѓа на нејзините гласачи, а не на раководството на партијата. Немаме никаква причина да покажеме било каква неединственост. Рубин Шефтеровски досега на никој во оваа општина не му нанесол штета. Ве повикувам заедно да работиме, да гласаме за листата на СДСМ, за советот и за градоначалникот Рубин Шефтеровски, а Тони Затковски да го исфрлиме онаму каде што и е местото, на една таква потрошена и несовесна личност. Ви благодарам.